Собственици на имот покрај обиколницата во Богданци денеска се собраа на предупредувачки протест барајќи да се најде решение со одводниот канал до шпатот. Изградбата ќе го затвори пристапот до нашите ниви и стопанските објекти, велат жителите на Богданци. Сеа моментот се сновиме, але ако ископат канал, ќе биде проблем. Нема одек да испаѓаме. Ние сме транспортна фирма, има 16 камиона и ќе нас затворат на цело. Значи, ако не узложат нешто, некој услова как да испаѓаме, е проблем. И тој отворен канал ги блокира пристапите до земјоделски површини, пристапи до објекти кои се користени од фирми или правни субјекти. Основно барање ние, тоа е две барања се, да се обезбеди пристап до сите земјоделски стопанства и пристап до сите стопански објекти. Во спротивно се останува надворот функција за пат. Нели се борба за секое метро обработлива површина? Нели за тоа се борме? И сега ни дојде, кој го прави во проект? Од канцеларија, од Скопје? Треба да дојде тука на лица место да виде шо е и како е. Знаете ли колку хектари се затворија тука? Од таа страна е река, од здоло е река. Каква е таа работа? Ми го затворија прилазот. Немам, а имам производство сега. И сега јас как на производството влевам, а растех, носих уз трактора, носих земја, да можам се пуштам долу. И сега кога ќе го ископат, как јас производството ќе го носам на грбот? От Обштината соопштија дека веќе воспоставиле контакт со јавното предпријатие Државни патишти и Министерството за транспорт и врски, за да се најде решение за проблемот, бидејќи станува збор за најмалку стотина граѓани и собственици на фирми. Контактиравме на дневна основа и мислам дека проблемот ќе се реши, односно мора да го решиме, бидејќи не са само фирмите, тука има одредено и земјоделско земјиште со кој им се затвора пристапот. Реконструкцијата на обиколницата чини околу 2,1 милион евра. Ја работат две фирми чии градежни екипи ги финализираат активностите на терен. Ова е одводниот канал кој што се гради покрај обиколницата во Богданци, со што е невозможен пристапот на стотици граѓани, но и фирми до своите земјоделски површини, но и стопанските објекти кои што се наоѓаат покрај обиколницата.